Бахтало те овел аменге 8-то априли, среќен нека ни 8 април, Светскиот ден на Ромите. Би сакал од мое лично име да и го честитам Светскиот ден на Ромите. Јас ќе продолжам да работам 365 дена во годината, се додека имам здравје. Ќе работам за достоинствен живот на нашите сограѓани. Бидејќи доколку сакаме промени за нашето општество, потребно е да работиме. Сам не можам да постигнам резултати и никој не може сам да постигне резултати. Сите заеднички кои имаме желба за достоинствен живот треба да соработуваме. Македонија, Кочани, треба да бидеме пример во Балканот и во Европа. Треба сите заеднички, без никакви поделби, да соработуваме. Политиката денес треба да изостане, нас ни треба соживот, меѓусебно почитување и подготвување заедничка иднина на нашите деца. Апелирам да имаме живот без предрасуди и стереотипи. Затоа е потребно нашите деца од мала возраст да ги учиме дека во светот има луѓе и нелуѓе, дека националната припадност е идентитетот, културата и обичаите и треба да се почитуваат. Апелирам сите да ги почитуваме мерките и да се чуваме во ова денешно време. Дозволете ми во мое лично име и во името на организацијата Светла иднина од Кочани, на сите мои сограѓани од ромска етничка припадност да им го честитам јубилеот на 50 години 8 април, 50 години откако се удрени темелите и усвоени обележјата на ромскиот народ во целиот свет. На овој 50-годишен јубилеј сакам да ви испратам само една порака. Бидете одговорни, освестете се и имајте храброст да се борите за вашите права. Среќен 8 април, да сте живи и здрави, се вели во честитката од Мустафа Саидов, претседател на невладината организација Светла иднина.